Пеколни горештини се очекуваат во југоистокот. Лекарите предупредуваат можни се топлотни грчеви и сончаница. Ова се само дел од состојбите кои најчесто се јавуваат во овие високи температури. Често пиење на вода, избегнувањето на конзервирана храна, носење лесна облека се само некои од советите кои тие ги препорачуваат да се заштитиме од високите температури. Акутни промени на здравствената состојба како резултат на изложеност на високи надворешни температури може да се појават во вид на сончаница, топлотен удар, топлотни грчеви и други функционални нарушувања на централниот нервен систем. Сите овие состојби може да бидат лесно превенирани со едноставни постапки. Најважното од се е честото конзумирање на течности, најдобро вода и тоа во количина од 6 до 8 чаши дневно, често туширање и ладење на телото, ограничување на физички напор, посебно во периодот од 10 до 17 часот, кога е и најтопло. Треба да носиме светла, лесна облека, очила со УВ заштита, капа, креми со заштитен фактор од сонцето. Посебно треба да се одбегнува конзумирање на алкохол и алкохолни пијалоци, како и пијалоци кои што содржат кофеин. Исто така и екстремно ладни пијалоци не се препорачливи. И исто сакам да обрнам внимание избегнување на премногу масна и калорична храна и храна богата со многу шеќери. Посебно би ги издвоила хронично болните лица, оние со срцеви, невролошки, белодробни заболувања. Тие треба да бидат посебно дисциплинирани во однос на почитувањето на овие препораки. Редовно треба да ја земаат својата хронична терапија и за сите промени во здравствената состојба задолжително да се консултираат со својот матичен лекар. Поради високите температури, во овој период зголемен е и бројот на итната медицинска помош. Оттаму велат дека најчесто се интервенира за случаи со вртоглавици и главополки. Значи, заради зголемените температури, повиците на итната медицинска помош се зголемени на терен. Се интервенира највеќе за колапс, односно за поради високите температури, вртоглавици, главоболки, препораките на медицинските лица за да се избегаваат жештините, температурите најизразено најако е зрачењето, УВ зрачењето од 11 до 5 часот и највисоки температурите, па да се избегнува движење без потреба во тие часови и пиење на доволно течности, лесна облека и лесна храна. Ги прашавме и граѓаните како тие се заштитуваат од топлото време. Велат дека најчесто седат низ парковите на ладни сенки. Деновиве најавуваат високи температури, како се справувате на топлите денови, знаете ли како да се заштитите? Знаеме на сенка, дома да се криеме, на сенката да се криеме. И друго? Да пиете течности? Течности, да, течности, сокова, војчка да се пиеш. Знаете ли како да се заштитите од жешките? Па ние правилно треба веќе дома да сме, ама ето, некој пат и ние грешиме и остануваме до покасно, до 1 до 2 сата. Тука има дебели сенки и рачунаме некако да се спасаме, иначе и дома не се издржуват по цел ден и затоа. Имаме шанса негде да одеме сега тие 2-3 дена да дојдеме малце да се прошетаме и тоа. Дома се криеме. Под сенка. Знаете ли како да се заштитите? Как ќе заштитиш? Ќе заштитиш на терме, поладно отвараме таквото прозорце, чинуваме на по такова да има малку по промоје да фаќа таквото особите, за да може по ладно да е. И чинуваме на тај начин живееме. Јас излевам, например, рано, тука низ парк се прошетам, вечерто полато пак се прошетам на таковато. И така го карам животот. Јас сам правил операција 3 байпаса, морам и да шетам, да се припазвам на храна и на се. И повеќе се бавам, да ти кажам, со треви, со тие такви работи, чаеве, други работи се правам. Не купувам од таквото, сокове, не купувам такво, јас си и правам. Сам си пием и си чинувам на таквото. Да. Како го поминувате топлото време? Здраво живо, добар ден, еден поздрав од Струмица на улица. Јас сум Ице Панов, мафиозо, уличен свирач и не се плашам жешко. Си седам под ладна сенка, на вечер свирам, работам и има сега ладно ветерче, не разладува. Има лек на жешкото, само ако има мудрост. Немам појма, само дома да седам.
Да пиете течност. Само ние сме стари течности да пиеме, Позната сенка. зеленчук, воće, поврće и тако. Синоптичарите за следните денови најавуваат високи температури дури и до 40 степен.